Во служба на хуманоста и грижата за оние на кои им е потребна помош, Лајонсите и денеска во акција. Овие се најмладите, единствени во Македонија, овде во Битола, и се викаат Алфа Лео клуб. И не заостануваат за другите клубови со своите акции. Оваа акција денес што ја направија е многу умешна и многу добра за нивно дружење, да покажат хуманост, да покажат нешто добро за во градот и многу интересно е. Значи, не е ништо страшно, едно гушкање, 10 денари, а се помага многу и така. 1 декември, денот за борба против ХИВ-СИДА, ги натера членовите од Алфа Лео клубот на поинаков начин да ја поттикнат хуманоста на битолчани. По повод 1 декември, Светскиот ден за борба против сидата, Лео Алфа клубот од Битола по трета година го организира овој настан. Оваа година мотото ни е „Една прегратка, 10 денари“. Ние како членови на Лео Алфа клубот имавме задолжение да ги изработиме рибоните, со цел да им ги ставаме на луѓето и да им ја подигнеме свеста во врска со оваа болест. За оваа акција се спремавме неколку недели и среќни сме што денес ја покажат битолчани својата хуманост. Прегратките несебично се даруваа, а собраните средства Алфа Лео клубот ќе ги донира во Заводот Кочо Рацин, бидејќи во Битола нема ХИВ-СИДА заболен, каде овие средства би се намениле.